Osim to što znamo da ve otvideme na neka dobra zabava, znamo i da ve otvideme na vakva kulturna sportska manifestacija. Stanova zbor za 3x3, a Basketball Makedonija v organizacija zajedno sa Skopje City Mall, kada što svi oni ljubitelji na basketot možda da uživaat, da dojada se natrevaruvaat i nagradi da osvojuvaat. Osim basketot imaat i mnogo drugi aktivnosti za site posjetitelji koji što se denes ovdje. A vije, koji što ne ste tuka, uživajte pozadi mene po basketot i toa vo naredite nekoliko minuti. Basketball ova година и како секоја измината во соработка со City Mall, четврти пат поред. Кажете ми, колкава е заинтересираноста оваа година? Од година во година се повеќе публика има, така да мислам дека еден од најголемите настани што ги организираме во Македонија. Добро. Е сега освен тоа што има тимови екипи кои што се од Македонија, дали има и од регионални екипи кои што се надпреваруваат? Ова е интернационален турнир, турнирот интернационален карактер, така да победникот имаме екипи од Франция, победникот за победникот на овој надпревар заминува во на челенџер турнир, тоа е едно ниво повисок надпревар од ова надпреварување. Така да оваа година имаме 5 странски екипи и 6 наши. Освен тоа што ќе се надпреваруваат и кидат едно ниво повисоко, после тоа надпревар, што добиваат на самиот крај? На самиот крај добиваат 2000 евра парична награда, добиваат поклони од нашите спонзори и тоа значи дека не се потат за џабе. Не се потат за џабе, да. Има активности за публиката, се надпреваруваат во неколку надпревари, има надпреварувачи да се надпреваруваат во шутирање тројки и во данк контест и имаме ревијален надпревар, специјална Олимпијада Македонија, они се наши партнери и сучесници на секоја година.